50 средношколци од средните општински училишта Богданци од Богданци, Гоце Делчев од Валандово и Јане Сандански од Струмица имаа медиумски ден во регионалната телевизија ВИС. Преку новинарите учениците се запознаваа со основите на професионалното новинарство, но и медиумската писменост. Учеа како да ги препознаваат лажните вести, но и како новинарите известуваат за теми кои се важни за заедницата. Учениците споделија дека ова е ново и интересно искуство за нив и научиле како да ги препознаваат сомнителните содржини на интернет. Па јас сум импресионирана и навистина сум денеска многу задоволна. Голема благодарност до новинарите кои што не подучија. Денеска ние научивме како да се информираме, како да ги препознаваме лажните вести и мислам дека тоа е голем придонес за нас како деца. Па прв пат слушнав за тоа дека има некои информации кои не се вистинити и дека најпрвин треба да ја провериме нивната вистинитост, колку таа информација што ја добиваме на социјалните мрежи или по вестите, да знаеме дали е вистинита, а потоа да ја споделуваме, да биде од некое лице, да стои позади таа информација некое лице, за да знаеме дали е вистината или не. Па, во скоро време имаше една информација која беше објавена на сите социјални мрежи за едно девојче која сите мислевме дека е вистина, односно информацијата беше вистината, на тоа девојче и беше потребна помош, ама ние споделувавме профили, објавувавме, ама позади тој профил не стоел таткото или родителите на девојчето, туку некоја сосема непозната личност, а ние тоа не го знаевме и бевме излажани. Од вас заклучивме и од вашите колеги, кои што не се само новинари во оваа телевизија, туку се и дописници на некои од другите национални телевизии, свативме дека онаа информација која што ќе дојде до допир до нас, најпрво треба да ја провериме дали таа е точна, дали има автор, дали во неа имаме некој кој што сведочи кон тоа. Секако, ние денеска дознавме многу повеќе отколку што знаевме порано за се околу новинарството и новинарската писменост и од денес па понатаму ќе бидеме се повнимателни за тоа какви вести ние споделуваме и шириме. Годинава медиумскиот ден што го организира Институтот за комуникациски студии е во знакот на кампањата „Не игнорирај, реагирај“. Па новинарите споделуваа искуства на кој начин се третираат темите од областа на климатските промени, екологијата и заштитата на животната средина. Медиумскиот ден се поклопува и со иницијативата на Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги, Денови на медиумската писменост.